На линија веќе ја имаме Марија Богатиновска. Марија, добар ден. Добро ни дојде во добар ден, секој ден. Ние рековме, веќе проструија по социјалните мрежи, претежно по YouTube, некои ваши клипчиња, некои дел од вашите предавања, кои што се се само не се сувопарни, така што некако се ми се сведува, Марија, на тоа дека се зависи од тоа децата колку среќа имаат, каква наставничка имаат. Не сите наставници, извинете вака, ама се снаоѓаат со платформава и изгледа многу зависи од нивната оригиналност, од нивната желба, волја за работа, а и капацитет. Како вие се справувате, како вие еве се изборивте со платформата и најдовте начин да им ја олесните работата на децата а и на родителите, што беше и примарната цел на платформата, нели? Така, пред да започнам со одговорот на ова прашање, најнапред да ги поздравам сите, значи гледачи на вашата емисија, сите родители, ученици, наставници и сите засегнати, нели, од овој проблем. Знаеме дека оваа ситуација што не затече сите, беше непредвидена. И затоа сите се најдовме во ситуација сами да бираме начин како, нели, тоа ќе го реализираме. Првите, да, Марија, немаше, значи никој немаше обука, така? Нити вие, нити ние. Но сепак еве да речеме кои упатства вие ги добивте? Сепак сигурно некои насоки ви се дадени, така? Да, сега баш сакав тоа да го објаснам. Значи, уште кога првите 14 дена беа најавени дека учениците ќе бидат не дома, изолирани и дека нема да се спроведува настава, на секој му беше јасно дека тоа нема да бидат само 14 дена, дека таа ситуација ќе потрае малку подолго, па може би неизвестно е, нели, дискутабилно е дали ќе се вратиме воопшто до крајот на оваа учебна година. Па затоа Министерството за образование и наука и Бирото за развој на образование брзопотезно мораше да најдат некакво решение, некаков начин како да продолжи текот на наставата, затоа што знаеме дека одделенијата се поврзани едно со друго. Заставните програми се реализираат од година во година, така да поголеми одстапувања, празнини не смеат да се дозволат, бидејќи ќе треба во тој случај, ако престанавме тука, да правиме нови планови програми за наредните години. Така да, мораше да се најде некакво решение. Беа земени примери од повеќе соседни држави во кои што веќе се беше почнато да се реализира онлайн учење. Македонија го следеше примерот на Хрватска, значи веднаш од МОНИ БРО беа изготвени презентации, упатства, видео презентации на кои што ни беа дадени конкретни насоки што многу ни олесни за реализирање, нели, на за снимање на овие видео часови кои што се поставуваат на еду платформата. Секако тоа, нели, е голем предизвик и е доста комплицирана ситуација. Не може секој да застане пред камера, да се сними. Потребна е технологија, значи... Да, но Марија, да речеме, не секој застанува пред камера. Так, да. Сега, вие од своето искуство почнувате, но, еве, конкретно, како родители, ќе ви кажеме дека има настава каде што буквално само се дава домашни задачи без никакво објаснување. Точно, да. Еду платформата е баш заради тоа. Значи, многу добро е осмислена, на многу ученици, наставници и родители не им е јасно зошто е таа платформа, се поставуваат прашања. Некои на почетокот, значи, колегите по здруженијата што сме на просветни работници ги критикуваа наставниците што снимаа видеа. Меѓутоа, сега како одминува времето, ги следам дека тие страсти се смируваат полека и сите асоциации. Критикувале, затоа што тоа значи дека и тие ќе треба да снимаат, дека им се компликува работата, значи... демек. Не. Секое училиште доби, значи, насока од Министерството да номинира 4 наставници, кои што ќе снимаат по најмалку 2 часа, може и повеќе. И сега, некои од колегите го доживуваа на почетокот тоа како ние, наставниците, што снимавме часови, дека правиме себе промоција. Значи, тоа не беше така. Конкретни насоки беа дадени да се сними еден час, значи исто како во училница што го држиме, да, часот, со воведен главен и завршен дел, да се дадат конкретни
насоки, значи и појаснување на наставната единица, не да се проширува тоа цела тема, да се опфате со еден час и само да се даваат некакви задолженија на учениците, туку баш напротив, да си замислиме дека ние го држиме часот. Еве, јас кога го снимав првиот час, имав малку трема, меѓутоа веќе понатаму почна да ми станува толку опипливо, само се обидов да се почувствувам како да сум во училницата. Едноставно пред мене не го гледав мојот лик, туку ги гледав, ги замислував учениците. Да. Марија, малку ќе ве прекинам за да пуштиме дел, за да им доловиме на гледачите како изгледа еден ваш час. Ке ви пуштиме кус материјал, мислам дека ова, мислам, не мислам, очигледно, штом сте преправена во кловн, дека станува збор за час што сте го држиле на 1 април, така? Така, тој час не е за Еду платформата снимање, јас го снимав за моите наставници, меѓутоа доста колеги повараа да го споделат, па јас нели им го возможив тоа, не го дадов на платформата затоа што тоа е само за еден ден час, бидејќи е првоаприлски. 1 април. Ако ајде да го погледнеме малку да видат за што станува збор. Еј, ти! Пази! Ти лази пајак на раката! Априлили! Здраво, мој првачиња! Дали ме познавте? Јас сум вашата наставничка. Денеска имаме првоаприлски шегувања. Значи, на највеселиот и на најзабавниот ден во годината, денеска, преку шега, шегување, другарување и смеење, ќе научиме и по нешто ново. Дали сте подготвени за часот? Стартуваме! Овој час, бидејќи е првоаприлски, јас ќе ви го започнам со една многу интересна и смешна песна, која што се вика Шумска свадба. А автор на оваа песна, замислете, е едно девојче од Петло одделение, која што се вика Матеја Борски. И таа е моја ќерка. Малку и помагав, но таа сама ја напиша. А сега ќе ми кажете дали ќе ви се допадне. Марија, ма нешто поважно, што очигледно дека вие сте си го решиле вашиот проблем со наставата, немате никаков проблем со оваа платформа, но, како што веќе и ви споменав, многу родители и многу деца мака мачат. Што совети вие би им дали ним? Затоа што еве и вие сте, освен што сте наставник, вие сте и мајка. Искрено ве прашам, дали работите дома со вашите деца, така? Така, да. Имате дете кое што оди во основно и плюс дете кое што оди во средно училиште? Во средно, така. Да. И моите ученици се првачиња, така да можам да го доловам аспектот и на учениците од различни возрасти, и на родител, и на наставник. Знам дека за сите е тешко. Да, но вие сте, Марија, наставник. И вам ви е полесно да им помогнете на вашите деца, отколку нам, кои што не сме наставници, а згора на тоа одиме и на работа. Така? Што знам. Значи, делумно, децата се оставени сами на себе. Што совет вие би им дале како да се снајдеме во ова ново настаната ситуација? Па, вака, Искра, јас точно дека сум наставник и многу добро можам да владам со учениците на кои што јас им предавам, затоа што еден наставник за своите ученици е авторитет и тие едноставно се навикнуваат на него. Значи, еве, моите ученици прво одделение имаат многу голема желба да работат на овој принцип. Еве, во комуникација со родители ми кажуваат дека првото прашање кога ќе се разбудат наутро е: мамо, што ни прати наставничката за денес? Значи, тука има неколку моменти. Малите ученици не се способни сами да ја користат IT технологијата и имаат потреба од родител. Наша задача на наставниците е да им олесниме на родителите колку што е можно повеќе. Бидејќи, јас не можам сега во овој момент да превземам туѓа професија, да бидам медицинска сестра, да бидам работник во конфекција, да бидам книговодител. Значи, јас сум наставник, тоа е моја професија. Вие сте водител, не можете да бидете наставник. Затоа ние треба, колку што е можно, повеќе да се вложиме во овој момент, за да ви олесниме на вас родителите, за да можете, нели, наједноставно дома да го поминете овој период. За таа цел,
најдобро е наставниците да ги користат веќе сниманите часови од платформата. Значи, се споделува само линкот, видеата се поставени на YouTube каналот, и сега, еве, јас сум снимала, да речеме, час за сообраќајни средства, кога некоја колешка ќе го обработува, ќе обработува таа наставна содржина, може тој линк да го прати, значи, на сите родители што се во низината група, за да го проследат тој час. Јас пак споделувам часови, еве, обработка на текст, например, некој што колешка го снимала, и воопшто не ми е никаков проблем да го споделам тоа со моите ученици. За тие часови, бидејќи платформата се уште не е подполнета, што нема готов материјал, јас се обидувам да се снимам некогаш само аудиозапис на презентацијата ќе вметнам, некогаш, бидејќи учениците сакаат и да ме видат, нели, понекогаш, се снимам вака со слика. Бидејќи физичкиот контакт е всушност тоа што најмногу ни недостасува и на наставниците, и на учениците во овој момент. А од аспект на родител, значи, многу е тешко. Училницата е единственото место каде што еден ученик може да се задржи на едно место, да се одржи неговата концентрација и да може тој многу содржини тој ден што ги обработува да ги впие во своето мозоче. Значи, дома не постои таков начин. Еве, јас сум наставник, па можам да кажам слободно, не се срамувам да го признам тоа, дека не можам дома да воспоставам со мојата керка, иако лани бев наставник во пето одделение, сега таа е пето, и да седнам да држам настава. Значи, тоа е буквално неизводливо. Меѓутоа, можам да помогнам, нели, со некои појаснувања. Затоа наставниците, значи, сега не е момент да се критикуваме едни со други, туку да си помагаме едни на други. Нека споделуваат часови од платформите, нека бараат совети, значи, на вистина имаме наставен кадар кој што едноставно нема технологија дома, нема обука, искуство и така, затоа слободно нека се обратат на нас помладите. Јас секогаш сум расположена за било каква помош да дадам. Многу од поамбициозните наставници имаме и веб страни на кои што споделуваме материјали, можат слободно колегите да ги преземаат од таму. Значи, се што е поставено на мојата веб страна, дали се тоа квизови, дали се часови онлайн, дали се некакви наставни листови, значи, имаат дозвола да го преземаат и да го споделуваат тоа со нивните ученици. Кај највозрастната група на ученици, еве како што е син ми средна школа, таму е пак обратно пропорционално. Значи, тие се оспособени сами да користат IT технологија, меѓутоа пак тука малку интересот, немаат некако многу мотивација тоа да го следат. Но се ми се чини дека и кај нив, како одминува времето, се посериозен пристап имаат, откако добија информација дека ќе бидат оценети на крајот, веќе гледам дека станува се по-сериозна ситуацијата. Така да се надевам дека и средношколците добро ќе се справат со ова. Тие веќе имаат Zoom настава онлайн, што ние, например, со малите ученици не можеме да го реализираме, тоа е проблем. Веќе се со Microsoft Teams поврзани и почнаа и е безпрекорно да функционираат. Е, сега не велам дека е ова идеално за сите. Постојат семејства, нели, со недостаток на опрема. Марија, само да ја прашам за крај, практични совети, еве како наставник. Што велите, да речеме, како треба да се го организираат децата, или ние да ни го организираме, ако се помали, денот дома? Многу е поедноставно така, часовите започнуваат во 7:30 и завршуваат, да речеме, во 12. Па после тоа се пишува домашно. Сега како да се изорганизираат? Од една страна не може цел ден да се учи, нормално. Од една друга страна не може цел ден да се игра, ич да не се учи. Така е. Е, сега, со кој финти? Дали предјадење, дали појадење? Како да манипулираме, тоа ми е прашањето. Дома, кога седне еден ученик да ги сработи, нели, задачите, фрижидерот повикува, телефонот. Имаат многу моменти што им одвлекуваат внимание во домот, така? Така е, да. Ва затоа велам, а најдобро е, значи, готовите часови од платформата, бидејќи таму
кога се проследува часот, им велиме, а сега застани во видеото, направи пауза и заврши ја таа задача. Еве, кај мене учениците, јас така им давав конкретни насоки, значи кога ќе седнат да го проследуваат часот, тоа е осмислено да трае отприлика како и во училиште 40 минути. И сега ученикот го застанува видеото на пауза, нели дали на телефон или на компјутер го следи, ги завршува барањата што во тој момент се дадени, дали е тоа гатанка некоја да се погоди или да се нешто нацрта напише, не е важно, и подоцна го проверува одговорот. Значи, според мене е исто така, да се постави временска рамка, а времето што ќе го постави родителот, почеток и крај, еве и тестирања кога им правиме, значи, јас така велам, ќе се наснимам и им велам. А следете ги инструкциите што ќе ви ги дадам. Значи, замолија мама да ја намести штоперицата и да одброи 40 минути. И тоа се покаже како доста ефективно. И им дадам насоки. Седни сам. Барај помош само доколку нешто од барањата не ти е јасно. Не викај по мама и ќе им дадам конкретни насоки. Mm-hmm. И учениците, значи, имаат респект, ги слушаат моите насоки. И така имаше, Марија, пред некој ден од овие духовитиве што се досетки, што одат по социјалните мрежи, имаше еден поголем ученик, каде што вели наставничке, дали може да одам до тоалет? Дали имате такви ситуации? Па вака, ние, како што реков, не држиме вака онлайн настава, бидејќи станува збор за многу мали ученици, првачиња. А може би, доколку... Треба, онлайн... кога ќе снимате видеата, да им оставите малку простор, може би, до тоалета така, да појдат. Да, а тоа е реалност и во вистинската настава во училница, така, помали дечињата, мора да имаме... да сме свесни дека имаат такви потреби и да се напијат вода понекогаш и да станат, да одзирнат до некој другар, че сепак тоа е жива материја, што на нас сега во овој момент навистина многу ни недостасува. Недостасува, да. Марија, многу ви благодарам на ова ваше вклучување. За крај, иако може би требаше на почеток да ве прашам, дали сте сите добри во пробиштип? Штом ве нема на вести, тоа значи дека сте добри, така? Да, во Пробиштип нема за сега случај. Се молиме на Бога така и да остане. И само уште еден совет до родителите да дадам. Не ги оптеретувајте многу, значи, вашите деца. Тоа што го работат сега дома не е домашна задача. Тоа е оно што треба всушност во училиште да се заврши. Дополнителни домашни задачи не треба да имаат децата, освен тоа што треба да го завршат во училиште. Значи, тоа од мене совет. Не смееме да дозволиме децата да заспијат во овој момент, да мислат дека се на распуст и да ги изгубат навиките, меѓутоа па не и да ги преоптеретиме. Задачите што се даваат се добри, за да ги одвлечеме да не мислат нонстоп на ситуацијата, дека им е здодевно, немаат другарчиња, не излегуваат надвор. Сато се потребни задачи. Меѓутоа не тие задачи да бидат до исцрпување, па да се преморат и децата и родителите, така да биде се умерено. Па да им се создаде одбивност на крај кон учењето. Да не се направи одбивност. Наставниците да бидат секогаш расположени за појаснување, доколку треба нешто да се поясни. Так, би требало да биде така, да. Да, тоа е од мене, мислам, нешто што е наша обврска, што треба, што им должиме на учениците, значи секогаш да им го објасниме тоа што е нејасно, а сепак да се спазат нели некои временски дистанции, да не се тоа во точните часови јавувања, да си ги запасиме, да. Значи некој ред сепак да се има, така. Така, да се има ред. И најдобро, мислам, најважно од се во оваа ситуација да останеме сите во добро здравје. Им посакувам многу брзо да им помине овој период на сите, да останат во добро здравје, да се чуваат. А од 1 септември се надевам дека ќе надокнадиме се што сме испуштиле. Марија, многу ви благодарам на јавувањето. Беше тоа Марија Богатиновска, наставничка за пример од Основното училиште Никола Карев од Пробиштип. Ви благодариме од името на гледачите, ви благодарам за вашите совети.